Нашата градинка. Со едноминутен молк и положување свежо цвеќе, денеска граѓаните на Штип, политички партии, делегации, боречки организации одадоа почит на хероината Вера Циревири Трена пред нејзиното спомен обележје во дворот на градинката која го носи нејзиното име во Штип. На денешен ден пред точно 82 години, во текот на Втората светска војна, Вера беше убиена од страна на фашистичките окупатори. Сеќавањата за нејзе сѐ уште болни за граѓаните. Уште со самото пристигнување, Вера се зафаќа за работа и за неколку дена успеа да се сретне со членовите на Комунистичка партија на Македонија кои не биле затворени. Веднаш почна со организирањето на Општински комитет на Комунистичка партија на Македонија и СКОИ во Штип со цел да обезбеди синхронизирано делување и активност во градот и селата. Неуморно работи на мобилизирање на младината, жените и граѓаните во градот и селата за ширење на општонароден отпор. На овој начин, Вера со нејзините соборци, граѓани на Штип и околните места, ја врати вербата во партијата и СКОИ, вербата во конечна победа и ослободување од фашистичкиот јарм. Претседателот на Сојузот на борци Штип Петар Мицески раскажа и за трагичниот крај на Вера, смртно погодена од непријателскиот куршум пред точно 82 години. Во тие кобни рани утрински часови на 15 јули 1944 година, во куќата на Поп Јорданова, Вера Циревири Трена се најде опколена од бугарската полиција и во обид да го прескокне зидот на соседната куќа на Анариви, смртно беше погодена од непријателскиот куршум. Убиците не можеа да сокријат своето задоволство кога открија дека таа е познатата по дрво и камен барана револуционерка Вера Циревири Трена, заведена кај нив под псевдонимот Светла. При претресот кај загинатата нашле два револвера, една бомба и легитимација на име Елена Рашидова. За сето она што го направи Вера за Штип и пошироко за Македонија, ние, нејзините следбеници, имаме голема почит кон неа и кон сите синови на македонскиот народ кои паднаа за Македонија. Инаку настанот се одржа во дворот на детската градинка Вера Циревири Трена, а истиот беше придружен и со мини приредба на дечињата од оваа градинка.